Токму во оваа порака е моќта на настанот „Убави сме, свои сме“, веќе традиционално, кој се одржува по петти пати годинава во Струмица, го организираше Здружението за поддршка и помош на лица со Даунов синдром „Вера“. Ревијата „Вера“, малата принцеза ја отвори со себе носеше верба, глас и надеж за подобро утро и чие што име всушност го носи и Здружението. Мене како организатор ми е многу мило и драго што „Убави сме, свои сме“ прераснува во еден бренд на препознатливост и луѓето едноставно сакаат сами да се вклучат во настанот и на било кој начин да помогнат. Оваа година, после две години пауза поради пандемијата, се случува петата по ред јубилејна ревија „Убави сме, свои сме“ и малку поинаков тек ќе има целата, затоа што се вклучени освен лица познати во областа на медицината, спортот, музиката и политичари, се вклучени повеќе деца со типичен развој кои што се успешни во своите училишта. Пораката е силно испратена, но ние како родители секогаш ќе испраќаме порака дека нашите деца се тука и дека доколку малку им се даде шанса, тие можат и покажуваат дека уствари можат и умеат. А оваа вечер ќе бидете сведоци на еден многу убав настан, полн со емоции. И мислам дека атмосферата која што ја имаат овие настани, овие модни реви, е најголемата причина за следниот да биде уште попосетен и попримамлив за нашата публика. Потсетување за меѓусебно прифаќање, почитување и препознавање на различностите како нешто што не прави единствени, а истовремено не сплотува. Дециден првиот човек на општината. Добро, денеска е секако и оваа година и прв ден на пролетта, меѓународен ден на среќата и третата убава вест е што еве и петото издание денеска се одржува на „Убави сме, свои сме“, организирано од Здружението „Вера“, Здружение за помош и поддршка на лица со Даунов синдром. Секако, јас ја имав и честа да бидам учесник и на првото издание во 2016 година од „Убави сме, свои сме“ и навистина секое појавување овде е посебно уживање. Пуштаме силна порака дека сите сме единствени, дека Струмица, општина Струмица е сериозно инклузивна општина, секако и во иднина ќе продолжиме со низа такви активности, настани, секако и мерки преку општина Струмица и поддршка кон здруженијата да пуштаме многу силни пораки кон сите. Концепиран како модна ревија, настанот годинава вклучи 30-тина дечиња и лица со попречености кои беа придружувани од личности од јавниот, културниот, политичкиот и општествениот сектор, што со своето несебично ангажирање гласно порачаа дека сите ние сме дел од едно општество и исти свет, а со тоа не следуваат и еднакви можности.